Под капата на светската организација УНЕСКО се вгнезди орото Копачка. Здружението фолклорна група Копачка од село Драмче стигна до крајот од макотрпниот пат што го минува од 2009 година, кога ја започна постапката за зачувување на изворното оро Копачка како бренд не само на пијанечкиот регион, туку и на цела Македонија. Впишувањето на орото Копачка од делчевското село Драмче, со кое се најде на репрезентативната листа на УНЕСКО за нематериални богатства на Македонија, е гордост не само на членовите од Сдруженијето Копачка, туку и на цела Македонија. Нема срце кое што не растреперува како ќе го слушне ритмот на орото Копачка, кога ќе ги слушне тапаните. Во тој силен допир на душата, вистински се доживува нашето битисување од памтивек. Ова живо наследство стана главна цел и задача на Сдруженијето на роднокрајни автори Пијанечки глас Делчево, кое што во 2009 година аплицираше до Министерство за култура на Република Македонија за заштита на изворното оро Копачка. Успехот доаѓа како резултат на реализација на овој проект во 2010-та, со кој влезе во Националната програма на Министерството за култура. До 1948 година орото Копачка се играло само на свадби и собори во Пијанечкиот регион, а во 1948 година машката фолклорна група го изнесе орото Копачка и на сцена во тогашно Царево село, за да понатаму се игри на многу домашни и меѓународни манифестации, фестивали и разни чествувања. Денеска се чувствувам посебно горд, горд на мојата долгогодишна работа и на ентузијазмот, како мој, така и на луѓето со кои сум работел толку години. Јас само ќе кажам дека овој резултат е плод на долготрајна работа. Да речам дека до 1948 година орото Копачка се играло само по соборите, по свадбите. 1948 година се формира фолклорната група денешна Копачка, тогаш под името Машка фолклорна група, која за прв пат во 1948 година на првиот свој настап во тогашно Царево село ја изнесува Копачката на сцена. Копачката има многу значајни настапи. Тоа се да ги издвоиме настапите на Илинденските денови во Битола, Балканскиот фестивал во Охрид, Југословенската смотра на аматерите во Загреб, Белградските музички свечености, потоа Меѓународната смотра на фолклорот, настапот во Берлин по повод 750 годишнината од постоењето на градот Берлин. Во соборното оро Копачка е зачуван голем дел од идентитетот на нашиот народ. Затоа гордоста е огромна и за градоначалникот на Општина Делчево господин Дарко Шехтански. Мора да го истакнеме задоволството од овој голем успех, од впишувањето на орото Копачка како културно наследство на УНЕСКО. Тоа на некој начин представува и шанса за промоција на нашиот крај, меѓутоа ги потврдува и историјата и културните вредности на нашиот народ, на луѓето кои што живееле во ова поднебје. Така да ова е голем момент за нашата општина, голем момент и за сите инволвирани во процесот на признавање, меѓутоа и за целиот наш народ, за сите кои што живеат овде, затоа што секој успех на луѓе од овој крај представува успех и за Делчево и за сите нас. Јас им посакувам на овие луѓе да продолжат со исто темпо да се борат за нови успеси и на орото Копачка и на нивното здружение, и сето тоа е успех за нашиот град. Копачката како доста тешко оро за играње, кој се состои од 4 основни и 4 играчки целини, сепак него го играат сите генерации. Нестариот член од Сдружението фолклорна група Копачка има 81 година, а најмалиот само 12 години. Играм во Копачката од 72 година, па навам редовен сам како член на Копачката, што постои и понапред, пред да почнам да играм, него беше војска таму, нешто тие процедура дека продолжува, сите таму заминаа тоа. И кога се врах, дојдех и примеем одмах како член, а тоа ме порачиде до Митко што го водеше напред орото Копачка.
Одлуката за Орото Копачка да добие заштита од УНЕСКО заедно со уште 4 нематериални културни наследства од сите делови на светот ја донесе комитетот составен од 24 земји од светот, кој од 24 до 28 ноември заседаваше во седиштето на УНЕСКО во Париз. Признание на Орото за овој голем успех вчера му се даде и во Музејот на македонската револуционерна борба во Скопје, со пресконференција на Министерката за култура и со големо дефиле. Дефиле денес членовите на Копачката изведоа и во Делчево, пред Обштинската зграда и во центарот на градот.